СДСМ во идни од 4 годишен мандат ке гради велосипедски и пешачки патеки, адреналински паркови, спортски игралишта, се со цел младите да излезат од дома и да се дружат во природа, порача кандидатот за градоначалник на Куманово од коалицијата на СДСМ Оливер Илиевски од излетничкото место Студена вода, каде што го придружуваа младите од СДММ. Да ја прочитаат нашата програма и се со цел да се информираат и да одиме сите заедно напред. Ние би сакале да го направиме градскиот кеј од почеток на Куманово, од влезот до излезот на Куманово, односно до хотел Куба, и да го продолжиме до уливот на река Пчиња, на Кумановка во река Пчиња. Така да, тука имаме 9 километри поврзани патеки, се со цел младите да се дружат и да прават забави. Инаку ќе одржуваме и Кумановско културно лето, се со цел младите да ги споиме на такви места во природата, од што да одат по домашни услови да се дружат. Изградбата на локалитетот Студена вода финансиски беше поддржана од Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство преку програмата за рурален развој. За уредувањето на делот околу Студена вода одвоени се 8 милиони денари, додека за патот од село Билјановце до излетничкото место потрошени се 18 милиони денари, рече Трајан Димковски, заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство. И ние очекуваме дека преку исто така преку министерството веќе следната година ќе имаме нови можности за програмите, а велам дека тука аплицираат локалните самоуправи, самите општини, каде што може да направат пат, да се асфалтира патот како сега што имаме прилика од населено место до 1 километар, или ако се поврзува населено место со регионален пат, тоа е до 7 километри, уредување на паркови, на вакви излетнички места, се е тоа, велам дека програмата ќе продолжи, но се со цел како да ги подобриме условите на предсеруралното население, за да имаат вакви пријатни места каде што може да се излезе преку викенд. Димковски најави дека кон крајот на годинава или на почетокот на следната ќе биде објавени новиот оглас за аплицирање за програмата за рурален развој.